како да е сер за вашето утрешно мену, ви предлагаме да подготвите штангли со капини. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во сад за матење, а жолчките во длабок сад. Потоа со миксер ги матиме белките. Додаваме половина од шеќерот. Ги додаваме 180 грама мелени ореви и брашното. На ситната страна од рендето во садот рендаме кора од лимон. Во тенџере на оган го ставаме путерот да се растопи. Изладениот растопен путер го додаваме во садот за матење. Го додаваме румот. Мешаме со лопатката додека смесата се соедини. Правоаголната тава за печење ја попрскуваме со масло. Со четка ја намрсуваме. Потоа ја набрашнуваме. Во тавата ја ставаме смесата од садот за матење. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 15 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме со миксер ги матиме жолчките. Го додаваме преостанатиот шеќер. На ситната страна од рендето во садот рендаме кора од лимон. Матиме со миксер. Тавата со испечената кора ја вадиме од ревна. Врз кората ја нанесуваме смесата од лабокиот сад. Тавата ја враќаме во ревна. Печеме уште 15 минути на температура од 180 степени. Го вадиме колачот од тавата. Потоа го премачкуваме колачот со мармаладот од капини. Го нарасуваме со мелени ореви. Го сечеме колачот на штангли. Штанглите со капини во круг ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со половина портокал засечен во форма на цвет, во чија средина ставаме мармалад од капини. Декорацијата ја завршуваме со зелени шеќерни листови. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 70 минути.